Решаваме 25 годишен спор кој земјата влечеше надолу, а со решението го јак нема македонскиот идентитет. Република Северна Македонија со превод на сите јазици за севкупна употреба, што ќе се прецизира со амандман во Уставот. Ова, како што објави премиерот Зоран Заев, е дел од договорот што како решение за спорот зимето го постигнале тој и неговиот грчки колега Алексис Ципрас. Премиерот, придружуван од целата влада, неколку пати повтори дека со решението се јакнал македонскиот идентитет, одвојувајќи ги именувањата на јазикот и на нацијата како нешто што го извојувала Македонија во преговорите. Договорот предвидува потврда на македонскиот јазик во Обединетите нации. Македонски, Македонијан, без фусноти. Националноста е македонска, крос граѓани на Република Северна Македонија. Или на англиски, Macedonian / Citizens of Republic of North Macedonia. За внатрешна употреба, новото име, појасни премиерот, ке се употребува со отворање на поглавата за членување во Европската Унија, но не подоцна од 5 години по отворањето. Заев прецизираше дека дома придавките ке остана да се користат. Тоа значи со промените на Уставот и конечното ратификување на договорот во Грција, тоа станува вековно и трајно и историско, тогаш значи дека ова влада ќе биде влада на Република Северна Македонија. Здравство ќе биде Министерство за здравство на Република Македонија. Но ќе зборуваме за македонското здравство, ќе зборуваме за македонската влада. Договорот, нагласи тој, ќе биде представен пред сите релевантни политички фактори, па потоа потпишан од представниците на двете влади, пошто ќе следи ратификација во собранието. Грција, како што појасни Заев, ќе испрати писма до Европската Унија и до НАТО со што ќе се блокираат процесите за Македонија, па на есен ќе следува референдум, на кој премиерот неколку пати нагласи дека граѓаните ќе го имаат последниот збор, но и дека е уверен дека ќе биде успешен. По референдумот, Грција до крајот на годинава ќе го ратификува договорот и протоколот за членство во НАТО.